За центар на вака. Вчера бевме натака, се наоѓа. Што значи ова нуева нуменација? Нова номенација? Нуева е нова, да, али нуманција не знам што. Вајде на селбата. Ново Лисиче. Може таму да идеме сега. Ајде, каде ќе идеме? Мене фаворити до сега ми се Антон Мартин и Нуева Нуманција. Нуманција, Ново Лисиче. Ја го сакам она Тирсо де Молина, пошто многу ми потсеќа на песната од Rebelde Way. Tanta adrenalina, Tirso de Molina. Не ја памтам таа песна од Rebelde Way, ама таа е многу блиску од центар. Памтиш, ама да, многу блиску до центар. Ма и Антон Мартин е блиску од центар. И Антон Мартин е блиску. Ново Лисиче? Да одиме до Ново Лисиче. Ќе има ли вкусна храна таму? Па, има Ројал. Храна одиме. Ајде, вртиме паричка. Ајде. Тука сведочиме играње со читови, со шифри, си Google Translate шпански. Е, да, де. Не си научила вистински. И нели добро беше мрежата во метрото, вчера ја фалевме. Океј, знам како. Отвори галерија и скролни јако нагоре. И застани на... Чекај, чекај, вака, вака. Смали го. Вака, скролни јако нагоре. Чекај бе. Ако се погоди на слика од мене, идеме у Антон Мартин, ако се погоди на тебе, идеме у Ново Лисиче, може? Може. Ако застане на заедничка? Вртиме пак. Значи, ти си за Антон Мартин, јас сум за Нуева. Ти си за Ново Лисиче, пошто си лисица. Одиме со врата. Да, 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 да. Смали ги пак и скролни ти. Ја ќе бирам. Абе, ја ќе бирам, реков. Вака сега ќе си одбереш било што. А, јас сум. Ти си. Јас сум. Тоа е тоа. Да, идеме у Ново Лисиче. Не отидовме ни едно од двете места, пошто немавме многу време, а и бевме многу гладни, али после успеав да ја натерам Кики некако барем до Антон Мартин да отидеме, затоа што беше поблиску. Антон Мартин. Идеме на еден од најјаките настани во шпанската Битола, а тоа е кабаре. Шпанската Битола. Тоа е денот, тоа е причината, тоа е денот со причината поради која што сме дојдени првично у Мадрид и мислам дека као прав муж не би можел да пропуштам ваква дешавка у Мадрид. А ќе идам на местото кај што идат сите реални мажи. Прави мажи. Мислам дека, да, ако не ги почитуваш овие ствари, не си прав муж. And realign with your values and what's deeply important to you.